Владата си игра играчки. Де ги качуе, де ги семи. Што то? Нема нормално нешто. Нема нормално ништо. Тука ќе и симне, тука и качуе, самите и пазарджи не знаат што прави. За нигде викам, се е скапо викам. 100-200 денара пипере. 130 патиџара. За нигде. Влада и све. Тоа е све делавери прати, влада и овие. Тоа е све договор. До плавон отишли горе. Како се движат цените еве моментално? Имаше нели промена денеска? Еве колку е кило дома, килограм? Све е скупо. Све е скупо. За пензиите наши нема ништо да се купи. Ништо, чабе. Нивем га покуч, они га покачија 80%, а нас 8%. Тегриота, срамота, брука.